Со најсилни предупредувања за заштитата на животната средина, делегација од 200 земји се собраа во неделата во Полска на самитот на Обединетите нации, чија цел е да се избегне итната закана од климатските промени. Разговорите доаѓаат во клучен момент за тоа како човештвото ќе одговори на затоплувањето на планетата. Помалите посиромашни нации, кои ќе го понесат овој разорен товар, вршат притисок врз побогатите држави да ги исполнат ветувањата што ги дадоа во Парискиот договор во 2015 година. Тога земјите се врза да го ограничат покачувањето на глобалната температура по 2 целзиусови степена. Но со само 1 целзиусов степен на затоплување досега, светот веќе е сведок на смртоносни пожари, топлотни бранови, урагани и надојдени мориња. Влијанието на климатските промени никогаш не било полошо, вели представничката на Обединетите нации за климата, Патриција Еспиноза, наведувајќи дека оваа година ќе биде меѓу четирите најтопли што се регистрирани досега. Are affecting communities around the world, casualties, destruction in so many places, suffering, a lot of suffering derived from the consequences of climate change. Just make it really make our work more urgent. Според неа, концентрацијата на гасови поради ефектот на стаклена градина во атмосферата е на рекордно ниво и натаму ќе се зголемува. На климатските разговори мора да се усогласи правилник кој ќе им одговара на 183-те држави кои го ратификуваат договорот во Париз. А тоа е далеко од можно, особено по одлуката на американскиот председател Доналд Трамп да се откаже од Парискиот договор. Од друга страна, експертите предупредуваат дека и солиден напредок во целите од Париз веќе нема да биде доволен за да се спречи глобалното затоплување.